Речи си секој ден по една жртва на семејно насилство во 2024 година. Најмладата е на возраст од 16 години, рече председателката на Националниот совет за родова еднаквост Савка Тодоровска. На настанот за започнување на кампањата 16 дена активизам против насилство врз жени и девојки, од Советот велат дека на националната СОС линија за семејно и родово насилство во 2024 година имало 753 јавувања, а регистрирани се вкупно 354 жртви. Состојбите кои ние на овој телефон ги регистрираме укажуваат на неколку клучни предизвици. Жртвите се уште се соочуваат со страв, со недостиг од информации и со стигма за самото насилство. Најчести форми на насилство се психичко, физичко и комбинирано насилство. Жртвите самите најчесто го преживуваат насилството, што зборува за храброст, но и за изолираност. Најчести случаи се со долгогодишно и со хронично насилство. Често трае по 5, 10 и по 40 години. На темата за насилство врз жените денеска говореше и председателката Гордана Силјановска-Давкова. Таа вели дека иако се донесени голем број декларации и закони за заштита на жените, насилството не само што останува, туку и се трансформира во агресија. Таа вели дека она што недостасува во системот е освестеност и ефикасно справување, но и законска прецизност. Нас ни треба еден прецизен јазик, дефиниција, ни треба прецизна евиденција, ни треба аналитички пристап кон фемицидот и кон сите форми на насилството. Она што го потенцираа од Националниот совет за родова равноправност е дека јавувањата не се само за пријавување насилство, туку дека има и случаеви кога оние што се јавуваат бараат само да бидат ислушани. Оттаму додадоа и дека бројот на жртви е во растечки тренд и апелираат до сите жртви да се охрабрат да пријават насилство.